Излага на пресконференција серијал скандалозен за Марија, за Бисера Антоанета. И ја очекуваш да ја каже дека потрошила 800.000 евра за мечиња. И да е уапсет. И да ја собера да е уапсет. Да е уапсет, бе. Они излагаат и вика, била во Маркс и Спенсер и потрошила 23 фунти. Чекај, што рече 23? И продолжува. Но тоа не е се, драги гледачи. И она и се јавите во продолжува. наредните 5 минути. Шопинг манијата на Бисера Антоанета продолжила и си купила мече. И се очекуваш да ја каже мечето е 5.000 евра. За 81 фунта. И потоа била. И си купила чарапи. И топка. 12 фунти. 11 фунти. Чекај бе, брат. Дали може сега да го видиме ова све зењава, ја видовме што ја трошел Мицко, што купувал таму 10.000 евра аутфит, алишта и опинци. Да видиме што збореше Миле Левков на пресконференција за Бисера Антоанета. Кака глупи. Ај пушти. Почитувани, денес почнуваме со обелоденување на скандалот Бисера Антоанета. Серијал на пресконференции низ кои ќе презентираме во каква аздисаност и раскош живеела и министерувала Бисера Костадиновска Стојчевска, Бисера Антоанета, министер за култура од СДС. На почеток, сакаме да нотираме дека согласно уредба е регулирано трошоците кои ги прави министерот за култура на месечно ниво да не можат да надминат 60 евра во денарска противвредност и дека истите треба да направат раздолжување во благајничката каса во рок од 7 дена по завршувањето на службениот пат. Бисера Антоанета во неколку наврати го пречекорила дозволеното ограничување, а се раздолжувала и по неколку месеци. Ова е само вовед. Суштината е во деталите. А тоа во овој случај е како се трошени средствата на граѓаните од страна на Бисера Антоанета. Денес ќе го презентираме првиот случај. Имено, во октомври 2023 година министерката Бисера Антоанета остварила службено патување во Лондон во трајање од 4 дена, и тоа од 24 до 27.10.2023 година. Покрај трошоците направени за хотелско сместување, во патниот налог има приложено сметки за репрезентација, но при уводот на содржината на сметките за репрезентација и увидот во приложените сметки од службената картичка виза се констатира ненаменско трошење на буџетски средства спротивно од прописите. Бисера Антоанета потрошила 714 фунти исклучиво за лични потреби. Во продавницата Gift Galore Лондон потрошени се 89 фунти и купени се фудбалска топка City Football и плишено мече Paddington Bear, и двете платени од службената картичка виза. Шопинг манијата на Бисера Антоанета не запрела туку продолжила и во познатата продавница за куфери Samsonite, каде министерката со средства од буџетот решила да се поднови со 2 куфера, еден голем Upscale Spinner Black во износ од 219 фунти од службената картичка, еден помал од истата линија во износ од 59 фунти платени во кеш од службените парични средства. Нормално, за да можеме да ја наречеме Бисера Антоанета, трошењето морало да продолжи. Таа со народни пари пазарела во Марк & Спенсер, каде потрошила 42 фунти за чорапи и хулахопки, платени во кеш од службени парични средства. Во Giftbox во Лондон, продавницата за подароци потрошени се 146 евра од службената картичка виза. За ова трошење нема доставено никаква сметка, туку само слипот од платежната картичка. Исто така, потрошени се 150... Значи не можам до крај да ја слушам пресконференцијава, значи ваква траскање од земја. Пеше. Ваква, Маркс и Спенсер било... Ама не, Знаеш ли кој го учел? Вака правиш. Криминал, знаеш? Малку имаше... Значи, дај, молим те, никој не го учил ништо. Да не имал земено часови. Ова е забегано. Public appearance. Пази. Излага на пресконференција серијал скандалозен за Марија, за Бисера Антоанета. И ја очекуваш да ја каже дека потрошила 800.000 евра за мечиња.
И да е уапсет. И да ја соберат, да ја Да е уапсат. уапсет, бе, брат. Они излагаат и вика, била во Маркс и Спенсер и потрошила 23 фунти. Чекај, што реше 23? И продолжува. Но тоа не е се, драги гледачи. И она и Го се јавите во продолжува. наредните 5 минути. Шопинг манијата на Бисера Антонета продолжила и си купила мече. И се очекуваш да ја каже мечето е 5000 евра. За 81 фунта. И потоа била. И си купила чарапи. И топка. 12 фунти. 11 фунти. Чекај бе, брат. Добро. Ако има кривична одговорност, Гонија, оди собери Чека ја. малце. Ама Што Што е е тоа- приказната, зашто Ама тоа- трошала од картичкава? Што е приказната цела? Значи, затоа што ја она што го видов е дека ги изгубиле куферите. Чекај, Тоа е стигнеме друго, до тоа е таму, за чекај. Бисера. Тоа Ама после тоа она е- што кажува. Не, затоа што Чекај. луѓе викаат се ако трошал од државни Чекај, пари. Ама бе, ќе чекај, видиме. Види, така е. И 1 евро да го потроши, де. 1 денар, Да. ако е злоупотреба, Треба да го треба врати. да, Треба не, да. или да го врати или да И- си одговара. Да, да. Ама проблемот е што правиш серијал? Абе. Поднеси, собери документите, Абе, ова е поднеси театар документите за на народ. суд. Театар Што се за да го народ, занимаваме народот? Абе за анимација за народ театар. Поднеси и тогаш ако си сигурен во себе. Да, Не сме ние А лоши точно? овие си. да. Да. А ги гледаш дека А се точно катастрофа еден денар и ако тоа е злоупотребен, е злоупотребен. Докаже си, има суд. Излага Бисера Антоанета, кој што ја вика, ај пушти Бисера скриншотот. Бисера излага и вика ја си платив сама. Се тоа. Све што прочитаа си платив сама. И сега може да ги тужи што И јавно така е. од сметка објавуваат приватни И работи. треба да ги тужи. Она вика еве ги сметките еве. Извадок од сметки од она сама си ги објавила од трансакција за сметка е. Си купила 3 куфери и си купила овие доле и се сметките за овие. Па види, паметна си ги чува сметка. Па да. И доле си ги има мораш. овие што си ги купувал. И што вика на пресконференцијата, како што предпоставивме, она денеска пресконференција имаш. Вика ја и кога сум купувала од мојата служба, од мојата лична картичка, Да. сметките сите заедно сум ги оставила Таму. у сектор. Да. Значи кога си купила и од незината картичка ги оставила у сектор. Тоа би го направил веројатно и ти. Абе, Одиш знаеш со што? собра Тоа- сметки, тоа нема да го ги двоиш на навиги сите, ајде. И пази сега. Они зборат како она уживала во луксус, раскош, ти реков, Она ако рече, правила злоупотреба нема да ги достави сметките, ќе речам нема. Ама ова Нема, многу не лесно може се се гледаат ова многу трансакции. лесно се проверува. Да. Еднаш направена сметка со картичка Да. вечно има на трансакцијската Ма сметка. сите знаат службена. И можеш да ја приватна. видиш одмah. ама еве ова си има објавено А од има и приватната. и Ова е друго. приватната. Значи да не ме разберат погрешно сите што гледаат. Ако е крива, треба да ја затворат, треба да одговара, треба да плати, треба да има казна, све поред. Меѓутоа, може да се случи да ја употреби службената картичка и да ја раздолжи у Македонија. Да. Немам поема дали е така. Нека проверуваат институциите. Меѓутоа, нека не прават театар, ова се гледа дека е Брата театар на и 80 глума. фунти, 12 фунти, 45 Ама не е битно, фунти. не е битно Глупост. колку се. Ај сега пушти ја фактурата да видиме овие што се гаши, што правеле таму. Ова е од државно, ова е од службени картички све. А ова е од приватни картички. Ова е, значи Бисера имала од приватна картичка. Еве си објавила И приватните за да не ги трансакции. чува посебно Да. овие, посебно овие, да ги дала сите. Добро. Дај да видиме се што вика, еве ги фактурите. $550 платиле од државна картичка, гаши, таму Башка и... сопругата него. Не, чек, само за ручек. Платиле и $40 дале бакшиш на келнерот. Од државни сметки. Не дал гаши, дала Абе, државата. господа Ние човек, сме да. господин, И платил $50 за кафе и дал $2 уствари дал за бакшиш исто. Зошто? Државни пари дал за бакшиш. Овие не му се од приватна сметка. И дал дека $2000 за да спие у хотел. и Пушти картите, дека ги имаме картите авионски. И тоа пази, државата платила за гаши и платила за гашица, за жена му била исто таму, и за обезбедувањето негово и за протоколот него. Значи потрошиле $15,000 за само за хотели, државни пари. и 2 месеца подоцна, Чекај. уште не ни одговараат од кај Мицко, Чекај. колку потрошил Мицко. Еве, А имаат законска да бе обврска. картите, не е хотелот. Еве карти. Гаши вика. Ова за кого беше? Пратениците со овој и протокол.
Еве, Ова е за карти. 130.000 и 180.000. Значи 310.000 за карти. Ај другото? Ама картичките што не ги приложат. А да ми ја шари бе. Ама не бе ова е све државно? Нема што не приложат од картичките службени. Нека попата, ама ете приложени. А, Ај друго? А до кога ќе чекаме од владата да ги приложат за исто Нема никош патување? да ги Гледаш дека не одговараат за исто патување. Да, Гаши барам... А законска обврска има. Па не, Гаши е господин, државата е негова. Говори Преминува граница без контрола, улетува по аеродроми, прави џами од парламент, па зашто да му е проблем да ти ги прати овие? Африм Гаши, Јелис Гаши и Владо Кралевски платиле 280.000 за карти Само за карти? бизнес класа до Вашингтон. Толку за како. Така? И сега ние не збориме за ова, Поскапо е бизнис, ова не е. не збориме за ова на пресконференции, Не. не, збориме за 14 фунти за топката на Бисера која што им извади документи дека сама си ги платила уствари. Добро да приватно се купува. Приватно си купила. А со ова нема пресконференција во мојот не. И ДКСК за ова не отвара предмет. И уште поважно е овие пари што се потрошени, какво е оправдување? Никако. Што А нели они, го додадоа што они покасно? направиле, не, што направиле за Ама државата за овие. Нели за ова дополнително одење? отиде Гаши да не била моноетничка делегацијата. да. Овој не ни беше планиран идеја. Немало Ова обаче- беше Тоа е поголемото. Го прати. Да, ова беше расходка. Тоа е поголемиот проблем. Да, и прошета Сите се тие таму. што одат на службени патувања, да, секако мора да платат за карти тука, неспорно е. Не може пешки да одат. Тодор Лачки вика, Ама Мене работава е што направиле? класа да ги вика. Ништо. Што државата има бенефит Ништо од бе тоа? се прошетале. Па тоа е поголемо Што Ај сега да прашање. видиме. Они јадат бубрези на пресконференција 2 недели. Јадат бубрези на пресконференција, судијата Пајазит бил крив. Да. Судијата на СДСМ и на ДУИ затоа што избегал од терористот од УЧК. Процедурата ќе ја кажам после. Каква е процедурата за домашен притвор? И кој е одговорен за домашен притвор?